Дека е ОК, Данев. Данев Драган. Ова е навистина во духот на 10-дневната обшта забава на парламентарното мнозинство, почнувајќи од забавата во тунелот, па прославата на демек влегувањето на Република Македонија во Европската Унија и НАТО, а само ние се враќаме на препораките што ги добивавме од 2009 година. Навака, еве денес пак некој коктел како министрите и владата се толку транспарентни. Мислам дека ја отпочнавте забавата со телефоните, ве замолив телефоните и од обшта култура да се исклучуват овде и мислам дека нема потреба за никаква забава овде. Овде е седница за поставување пратенички прашања, според деловникот првично се одговара, односно се дава можност да се...